Кога се отвори овој новиов, овој Сити Мол во Карпош, ја како некоја битанга застанав во ред пред каса, купив 100 ролни ефтина тоалетна хартија и сеа гс не ми чуе. Најпродаван производ во новиот Сити Мол е ефтината тоалетна хартија. Не знам дали сте ја пробале. Абе, луѓе, таа хартија е мелем за газот. Порано, пред ерата на Сити Мол, тоалетните хартии гребеа као цигла. Оваа на праска мириса, бе. Абе, кога ќе ја мириснеш, одма те протеруе. Само не дај Боже да те стегне додека стоиш пред редот на каса. Ем имаш тоалет во рака, ем нема каде да се кака. Абе, тоа е, луѓево гинат за тоалетна хартија у редов пред каса. Изгледа дека на народов им остана пари уште само гзо да си го избришат. Е, кога сме кај поскапувањава, пред неколку дена исто одам на овој шалтер за наплата што е у ЕВН и тамо на шалтерот пишува на едно пусулче, вика: „Пребројте ги вашите пари пред да излезете.“ Кои пари, бе? Ти веќе кога ќе застанеш на шалтер за наплата у ЕВН, ти више немаш пари. Не знам дали сте забележале, откако ја укина оваа дневнава ефтина тарифа, веќе не можеш сабајле да видиш пензионер ни за лек. Сите редовно се успиваат. Пошто сите навечер седат до касно ја чекаат оваа ефтинава тарифа, после 22 часот и тогаш готват, тогаш пуштаат машини за перење, тогаш се бањаат. А овие пензионериве барем се бањаат, а овие цел ден што работат као скотови, ќе дое касно дома, он нема сила ни да дочека ефтината тарифа. И така заспива небањат. И после Скопје смрди. Е, па ќе смрди. Ама не смрди само од ѓубрето како порано. Сега и ние, неговите граѓани, се усмрдевме од сиромаштија. Е, овој да може од некоја страна сега да стане од гроб, овој султан Сулейман Величествениов. И да дое у Македонија по поскапувањето на струјата. Абе, гарант ќе се фати за глава и ќе рече: „Пу, јазик! Ко си одев одовде со аскерот, ве остаив со фењери, а сега ве најдов со свеќи.“ Назадуваме.